Ги повикуваме надлежните институции, пред се Министерството за труд и социјална политика и Централниот регистер на Република Македонија, да не вршат упис во регистарот на овај нестатутарен и незаконски нов мандат на лицето Пецо Груевски за председател на Синдикатот на УПОС. Односно, ги повикуваме надлежните од Министерството за труд и социјална политика да не го проследуваат заклучокот од ова нестатутарно и незаконско собрание, одржано минатиот викенд во Охрид,